Вчера не се одржа лидерска средба. Вчера се случи смислено, однапред планирано и режирано сценарио на Груевски за прекинување на договорот за предвремени избори. Вчера Никола Груевски дојде на средбата со план веднаш да замине. Седна на столчето со идеја веднаш да стане. Само по 5 минути од почетокот на средбата лично изјави дека сака таа да заврши. По 5 минути без дискусија се повлече и се договори со Ахмети и двајцата да ја напуштат лидерската средба. После вчера не е точно дека СДСМ и опозицијата сакаат да ги бојкотираат предвремените избори. Но точно е дека Груевски е тој што сака да организира избори без опозиција. Јасно е дека Груевски свесно ја турка СДСМ и опозицијата во бојкот на изборите. После вчера јасно е дека Груевски сака избори без опозиција, бидејќи само на такви избори, без противник, на нелегитимни, нефер и недемократски избори може да победи. Јасно е дека на фер избори, со учество на опозицијата, тој ќе биде поразен и затоа прави сѐ тоа да не се случи. На крај, го повикуваме да излезе од филмот на Гадафи, да не се плаши од соочување со опозицијата и со народот на фер и демократски избори. Груевски и власта се на потег.